За жал, мислам дека сега не се градат такви маестрални објекти кои што, нели, ќе бидат дел од идентитетот или ќе го создадат она што е карактеристично за македонската архитектура. Па, мојата цел за оваа изложба е да одам почет на македонската архитектура со акцент на модерната македонска архитектура, 20-тиот век и бруталистичката, затоа што сметам дека ние имаме многу големо наследство кое што ни останато од архитектите и градителите и дека не го вреднуваме доволно, дека не го почитуваме доволно. И затоа ги земав овие објекти како главна мотивација за да создавам нешто креативно со нив. Пораката која што сакам да ја пренесам е да наблюдуваме малку повеќе, да ги наблюдуваме работите околу нас, затоа што во секоја вообичаена работа од нашето секојдневие се крие нешто невообичаено и дека треба да посветиме малку повеќе внимание на тоа што се наоѓа околу нас и да научиме да го вреднуваме. Тетрисот со МРТ и Нова Македонија се начинот на кој децата го доживуваат светот околу нив, како би изгледале објектите преку имагинативното око на децата. Потоа, овие што се со Антартикот, тие првично се представени во таква средина затоа што самите ми налекуваат на Санта Мраз, на гребени, ледени гребени. Меѓутоа, од друга страна, тоа го потикнува и прашањето за реалниот проблем со кој се соочуваме ние денеска, тоа е глобалното затоплување. Друга тема која ја разработувам е архитектура и природа, односно како природата продира во објектите, што се случува најчесто поради негрижа за објектите или тие се запуштени, тогаш природата си го зазема своето. Иако се малце по-романтизирано прикажани, сепак во реалността не е така, меѓутоа тоа е прашањето кое што сакам да го потикнам конкретно со тие. Мислам дека се гради премногу, меѓутоа не е доволно квалитетно, дека не се обрнува внимание на контекстот, на локацијата, на вредностите, на функционалноста, дека се повеќе се гради за да се добие еден квадрат повеќе, а не за да се добие квалитетен објект. И затоа мислам дека овие објекти треба да ги вреднуваме и почитуваме повеќе, пошто се некоја слика за тоа што можеме, ако се потрудиме малце повеќе.